Се соочуваме со голем број на лица, фантоми во државата кои што не се регистрирани, ниту имаат лична документација, поточно извод на родени. Станува збор за лица од најмалата возраст, од бебиња до 70-годишна возраст. Поголемиот дел се всушност малолетници, но имаме и случаеви каде што се работи за постари лица околу 70-годишна возраст, кои што целиот свој живот немале извод на родени, ниту биле во можност да стапат до нивните основни човекови права, а тоа се право на здравство, право на социјални услуги и пристап до институции. Од голема помош сме им затоа што работиме како локални асистенти, ги идентификуваме овие лица на терен, а потоа сме всушност во позиција на посредништво, посредници помеѓу нив и институциите, односно ги упатуваме во Управа за водење на матични книги на родени, каде што ги пријавуваме за отварање на нивна понатамошна постапка за добивање на извод. Се работи за идентификување на фантоми низ цела Македонија. Нашата организација ја опфаќа Источна Македонија, односно градовите Штип, Велес, Гевгелија, Струмица и други. При што, значи, моментално во Штип се пронајдени околу 33, 34 лица кои што се идентификувани и се внесени во наша датабаза, а моментално околу седум лица само се упатени во Управата за водење на матични книги на родени. Работиме моментално во Велес, односно идентификуваме на терен во Велес, каде што моментално пронајдовме седум лица и сме во тек со расчистување на целиот тој град, односно целосно идентификување. Се надеваме дека во овој период кој што го нуди Владата на Република Македонија, односно повикот кој што го нуди до септември за пријавување на овие лица кои што се фантоми, се надеваме дека ќе успееме и ќе ги постигнеме очекуваните резултати.